Традиционално, секоја година, Македонската филхармонија концертната сезона ја отвора со концерти низ градовите на Република Македонија, а оваа година Кичево беше првиот град откаде што истата започна. Пред Кичевчани, членовите на Македонската филхармонија, предводени од извонредниот диригент Борјан Цанев, се претставија во вистинско светло. Традиционално, секоја година одржуваме пет до шест концерти низ Републиката. Во Кичево може да кажам дека јас барем сум едно пет или шест пати веќе. И мислам дека е град во кој што најмногу доаѓаме, сега за сега, што е, мислам, сепак и за вас тоа е еден комплимент. Убаво се осеќаме и вечерва претпоставувам дека публиката ќе биде присутна. Дела од Бах, Бетовен и Моцарт, бројната публика со овации ги поздравуваше изведените музички класици. Денес вечер ќе изведеме пред кичевската публика класична програма. Ќе почнеме со Бах, од познатиот Бах, познатата арија. Понатаму ќе продолжиме со Бетовен романца и како солист ќе ни се представи младиот Бојан Илковски, тој е дел од нашиот оркестар исто, од први виолини. И ќе завршиме денес со многу позната и сакана симфонија на Волфганг Амадеј Моцарт, 40-та, во Г-мол. До крајот на годината, Македонската филхармонија ќе одржи уште пет до шест концерти низ градовите во Македонија.